Две нови компании одлучија да инвестираат во битолската индустријска зона Жабени, соопшти лидерот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски од митингот на коалицијата за подобра Македонија во Битола. Едната е турска компанија од областа на металопреработувачката индустрија, а другата е грчка компанија која произведува пластика и изолациони материјали. Двете ќе инвестираат 10 милиони и 600 илјади евра, а со новите инвестиции ќе се отворат најмалку 260 директни работни места, рече Груевски. Пренесам две добри вести за две нови компании кои ќе инвестираат во Битола. Турска компанија која се занимава со металопреработувачка индустрија одлучи да инвестира во зоната Жабени. Инвестицијата е од 8 милиони и 600 илјади евра и планираат најмалку 110 нови работни места. Тие веќе имаат купено земја во Жабени, а градбата ќе започне за некој месец следната година, а стартувањето со производство најдосна една година потоа. Втората инвестиција е нова грчка компанија пластики. Денес не извести дека оваа грчка компанија од областта на производството на изолациони и пластични материјали кои се употребуваат во градежни производи, дека донеле финална одлука за инвестирање во Битола со планиран број на вработени најмалку 150 лица и инвестиција вредна 2 милиони евра. Тие ќе реализираат инвестицијата во Браунфилд објект наредната година. Груевски побара поддршка за 63 пратеници и ги повика сите граѓани на масовно референдумско гласање за ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Тоа рече е особено важно по медиумските написи за барање на ДУИ. Ако ВМРО ДПМН нема мнозинство во парламентот, ДУИ да предложи премиер како услов за состав на влада. Дик потврди дека фантомски гласачи нема, тие се манипулација, рече Груевски, додавајќи дека СДСМ го лаже членството, дека нема да искубат многу на избори и дека ќе се формира широка коалиција. Со недели го слушаме Заев како зборува за федерализација и кантонизација, а сега вели дека тие работи се само во главата на Груевски. Зарем 2 милиони луѓе се слепи, рече Груевски, порачувајќи дека нема пазарење со државните интереси. Гледам вчера, албанската диаспора го прогласи за спасител. Месија. Мога да бил многу среќен. Ама не верувам дека бил посреќен од денес. Денес Фрчко, не од Македонија, од Словенија, го прогласи за многу храбар човек. Заради двојазичноста, кантонизацијата, вика, ја, што се мислам дека сум таков, ја не верувам дека толку храбар ќе биде. Да си учат децата од прво одделение албански на сека и така, надамо да че вика, секоја чест од Словенија го пофали и предпоставувам ова е денеска цел ден наспен. Оти во СДСМ Фрчко да ве пофали, тоа е врв. Носителот на листата во петтата изборна единица Антонио Милошовски ги презентираше проектите за Битола и побара поддршка за ВМРО ДПМН, зашто рече дека со фрлање боја не се станува премиер. Тој што сака да биде премиер и таа што сака да биде вице-премиер, Заев и Шетеринска, заедно со неколку хулигани, фрлаа со боја на Министерството за правда. Со фрлање на боја, господине Заев, може да станете молер, не можете да станете премиер. Со шпионирање на држава, може да бидете разузнавач, не можете да бидете премиер. Затоа, почитувани граѓани, тоа што сакам да го кажам, е дека тој ќе го истрпиме уште 10 дена. Нека продолжи да навредува и да подценува. Нека продолжи 10 дена Заев да менува устави и да менува федерации и конфедерации. После 11 декември него ќе го менуваат во Социјалдемократскиот сојуз. На митингот во Битола, коалицијата за подобра Македонија ја презентираше програмата реално, а пред присутните беше емитувана и видео порака од Жозеф Дол, председател на Европската народна партија, кој го поздрави собирот.